Модерен изглед со вашиот и наш лагараш. Финална ликвидација во текот на месец февруари на целиот асортиман на женска, машка и детска облека. Се за целото семејство. Во бутик Лагараш. Краток преглед на настаните на денот. Политиките за рамномерен регионален развој не одат во добра насока. Притвор за убиецот од Охрид, жената ја усмртил со водоводна цевка и нож. Пешаците на улицата Бекир Али Риза се во сообраќаен ризик. НАСА откри 7 нови планети слични на Земјата. 3 од нив може да се погодни за живот. За најавените и за останатите содржини во дневникот, веднаш по временската прогноза. Останете со ТВМ. Денеска имавме сончево време во Охрид со максимална температура до 13 степени Целзиусови. Дуваше засилен ветар од југозападен правец. Во петок во северна, централна, како и североисточна и источна Европа, нестабилно време со врнежи од дожд и снег кои ќе бидат проследени со силен ветер. Стабилно ќе биде само на Пиренејскиот полуостров, Франција и Британските острови. На Балканскиот полуостров утре предпладне претежно сончево со локална облачност, а попладне нестабилно со врнежи од дожд. Во вечерните часови во централните предели, како и на планините, со врнежи од снег. Претежно сончево ќе биде само на југ од полуостровот, максималните температури од 9 до 18 степени. Во Македонија во петок во утринските и предпладневните часови претежно сончево со локална облачност и топло. Попладне зголемување на облачноста која што во доцните вечерни часови во крајните северозападни и западни предели ќе услови врнежи од дожд кои пак со сигурност ќе ги има во текот на ноќта петок кон сабота, како и во сабота во текот на целиот ден. Утринските од минус 2 до 5 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 10 односно до 20 степени. Во Охрид во петок предпладне претежно сончево со локална облачност, ветровито и топло. Попладне зголемување на облачноста која што во доцните вечерни часови, како и во текот на ноќта кон сабота, ќе услови врнежи од дожд. Ќе дува силен југозападен ветер. Утринската од 2 степени, додека пак максималната дневна температура до 14 степен. Во сабота времето во нашиот град облачно со врнежи од дожд и свежо со температура до 7 степени. Во недела претежно облачно и свежо време со дневна температура до 6 степени. Во понеделник и вторник умерено облачно со сончеви периоди и потопло со пораст на дневните температури кои ќе достигнат до 10 односно до 13 степени. Fish and Lounge Bar Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. Осумте луксузни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизайн. Остануваме препознатливи по рибните специалитети, но и по специалитетите од македонската национална кујна. Лаунч бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот площад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили.
Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Алпојо, лидер во регионот за зрнести и прашкасти производи. Со повеќе од 20 годишно постоење и искуство, има задоволство да ви ги представи своите нови производи, кои се одлични за вашето здраво секојдневие. Квалитетно и внимателно одбрано богатство на вкусови од Алпојо. Побарајте не во најблискиот маркет. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Политиките за рамномерен регионален развој последниве години не одат во добра насока. Тоа го говорат истражувањата направени од проектниот тим на Алијансата за регионален развој. Југозападниот плански регион во распределбата на буџетските средства од програмата за рамномерен регионален развој во периодот 2013-2017 година доби половина од предвидениот процент. Граѓанскиот сектор треба да биде запознат со политиките кои што се спроведуваат на национално и регионално ниво за балансирање на разликите во однос на регионалниот развој. Од организацијата Форум Центар за стратешки истражување и документација од Скопје спроведува истражувања во однос на ефектите и предизвиците на политиката за рамномерен регионален развој. Слагјан Пенев, проект координатор од Алијансата за регионален развој, открива дека во моментов Скопскиот регион е најразвиен со некаде околу 43% учество во вкупниот бруто домашен производ на национално ниво, што не може да се каже за југозападниот плански регион, кој учествува со околу 7,9%. Таа ситуација, значи, за жал, последниве години не оди во добра насока, не се многу делотворни и ефикасни овие политики кои што ги спроведува владата, пред се бидејќи не се држи до тие законски 1% од бруто домашниот производ, туку според своја методологија, владата ги лоцира тие средства кои што таа смета дека се битни за регионален развој во оние региони кои што се одлучуваат на највисоко ниво дека ќе бидат поддржани. Според Законот за рамномерен регионален развој, стратегијата за регионален развој 2009-2019, каде е предвидено минимум 1% од БДП на државата да се инвестира во помалку развиените региони, да се стимулираат помалку развиените региони за да се избалансира развојот во 8-те плански региони во Република Македонија, само во југозападниот плански регион треба да бидат искористени 13% од предвидените 100 милиони евра, но за жал тоа не се случува, вели Пенев. Анализирајќи ги сите параметри, политиката која што се спроведува последните 10 години скоро да не се разликува таа политика која што постоеше пред да се донесе овој закон, која што сегашната власт ја нарече моноцентрична политика на регионален развој, значи се инвестирало најмногу во Скопје, другите региони не.
продолжува сличната практика преку оние проекти Скопје 2014. Организациите Форум Центар за стратешки истражување и документација од Скопје и Младински иницијативи за диалог и соработка од Битола денес во Струга организира работилница на која беше направена јавна презентација на активностите на проектот Алијанса за регионален развој, како и презентација на резултатите од базичното истражување за спроведувањето на политиката на рамномерен регионален развој. Инаку, југозападниот регион е на 6-то место според индексот на развој во државата, на 5-то место според економско-социјалниот индекс и на предпоследното 7-то место според демографскиот индекс. 30 дена притвори кривична за осумничениот за убиството на охриѓанката која понеделникот брутално на смрт беше претепана и избодена со нож. Поради постоење основи за сомнение за сторено казнено дело разбойништво, СВР Охрид поднесе кривична пријава против ЈК 37 годишен од Куманово со привремен престој во Охрид. По одредувањето мерка притвор од основното јавно обвинителство, осумничениот е пренесен во затвор во Скопје. СВР Охрид денес открива детали околу убиството на охриѓанката Спаса Бојоска, која понеделникот напладне свирепо беше убиена во својот стан на улица Галичица. 37-годишниот ЈК од Куманово во понеделникот напладне подзвонал на станот од неговата соседска со образложение дека сака да го погледне распоредот на станот. Сега починатата му дозволила влез на ЈК, незабележувајќи дека пријавениот на рацете има на раквици и водоводна цевка, така што од ходникот на станот се упатила према дневната соба. Пријавениот предходно се осигурал дека таа е сама во станот и подготвувајќи се да го изврши кривичното дело од зад грб со водоводната цевка и задал неколку силни удари во пределот на главата и вратот, пошто таа паднала на подот. Веднаш потоа, ЈК започнал да пребарува ни собите, пронашол и одзел еден мобилен телефон и паричник со 3200 денари. Пред да го напушти станот, ЈК, забележувајќи знаци на живот кај соседката и плашејќи се дека ќе биде кажен и откриен, се вратил во кујната и пронашол нож со должина од околу 30 сантиметри, со кој задал неколку удари во пределот на вратот и ја усмртил. Потоа го напуштил станот, заклучувајќи го со клучот од влезната врата и се упатил во казино. Со цел расчистување на казнено-правниот настан, СВР Охрид во координација со јавниот обвинител презеден и за мерки за обезбедување траги и доказен материјал. Извршен е криминалистичко-технички увид на местото на настанот, извршени се претреси, анкети со граѓани, како и други оперативно-тактички мерки. Пешаците на улицата Бекир Али Риза се во сообраќаен ризик. Улицата е неасфалтирана со ударни дупки, а едната половина вдошна коловозот е покриена со чакал од кој се подига прав. На оваа сообраќаница дополнително се отежнува нормалниот сообраќај заради странично паркираните возила на јонака тесната улица. Учениците кои учат во основното училиште Братство Единство, а поминуваат по улицата Бекир Али Риза, се во сообраќаен ризик. Улицата е неасфалтирана со ударни дупки, а едната половина вдолжна коловозот е покриена со чакал, од кој се подига прав. Но оваа сообраќајница дополнително се отежнува нормалниот сообраќај заради странично паркираните возила на јонака тесната улица. Граѓани кои живеат во овој дел на градот реагираат на лошата патна инфраструктура од која е загрозена сообраќајната безбедност на пешаците. Најмногу стравуваат родителите на помалите ученици кои учат во основното училиште. Така се почесто децата од пониските паралелки доаѓаат и си одат од школа во придружба. Родителите, доколку се во можност, ги носат децата на школа заради тоа што стравуваат за безбедноста на децата. Улицата Бекир Али Риза ни оддалеку не наликува на градска улица на која живеат граѓани во центарот на градот. По долго време заради градежни работи е раскопана и претворена во ризична сообраќајница. Кога улицата ќе биде асфалтирана и вратена во нормална сообраќајна функција, побаравме одговор од секторот за комунален развој и патишта. До затварање на дневникот на телевизија ТВМ не добивме одговор, иако ветија дека ќе се произнесат за проблемот. Инаку и охридските таксисти, улиците Бекир Али Риза и Аба Семин ги посочуваат како едни од најлошите сообраќајници за возење, од кои им страда амортизацијата на такси возилата. Компјутерските програмери се најплатени во земјава. Следуваат правните и сметководствените дејности и телекомуникации. Од друга страна, голем е процентот на луѓе кои лани не земале плата.
Најдобро платените професии во земјава се компјутерџиите. Според Државниот завод за статистика, највисока нето плата во Македонија за минатата година зеле вработените во компјутерско програмирање, консултантските и сродните дејности со износ од 66.896 денари. Следуваат правните и сметководствените дејности со 59.124 денари, а веднаш заднив се воздухопловниот транспорт со 54.827 денари, телекомуникации со плата од 48.450 денари и производството на основни фармацевски производи и фармацевски препарати со 43.982 денари. Минатата година се зголемил и индексот на просечната месечна нето плата по вработен. Така во декември 2016 година, во однос на декември 2015 година, тоа изнесува 103,3. Тоа е пред се резултат на зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата во одредени сектори. Највисоко на скалата на професиите се наоѓаат секторите уметност, забава и рекреација со 55,8%, потоа следуваат информации и комуникации и градежништво. Просечната месечна исплатена нето плата по вработен во декември 2016 година изнесува 23.457 денари. Во декември 2016 година 1,6% од работените во Република Македонија не примиле плата. Во продолжение избор од вестите кои ги пренесоа светските новински агенции. Обединетите нации имаат потреба од 4,4 милиарди долари за да се спречи хуманитарна катастрофа во Јемен, Нигерија, Сомалија и Јужен Судан, нагласи генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш. Тој наведе дека е необходно тие пари да се соберат до крајот на идниот месец. Повеќе од 5,6 милиарди долари се потребни за хуманитарни операции во тие 4 држави во оваа година. До крајот на март треба да се собера 4,4 милиарди долари за да спречиме хуманитарна катастрофа, изјави Гутереш. За сега се собрани само 90 милиони долари, односно околу 2% од необходната сума. Помошта е потребна за повеќе од 20 милиони луѓе во Јемен, Сомалија, Јужен Судан и североисточниот дел на Нигерија, според информации на Обединетите нации. Мировните преговори за Сирија со посредство на Обединетите нации продолжија во Женева. Сепак представникот на Обединетите нации во разговорите, Стефан де Мистура, рече дека не очекува важен исчекор. Тој денеска започнува нова рунда разговори со представниците на сириската влада и со делегација на опозицијата. Портпаролот на опозицијскиот комитет за преговори рече дека неговата делегација бара директни преговори со владата. Тој вели дека на таков начин ќе се заштеди време и ќе биде доказ за сериозност наместо да се преговара во одделни соби. За време на првите три рунди разговори во Женева немаше директни средби на делегациите. Меѓународен тим астрономи откриле нов ѕвезден систем што се состои од 7 планети со големина на Земјата и кои се во појас во кој можно е да има умерени температури и вода, објави НАСА. Системот е оддалечен околу 40 светлосни години, а планетите кружат околу студена џуџеста ѕвезда Трапист 1. На три од тие планети можно е да има океани, а врз основа на процеси со кои настанале, може да се заклучи дека веројатно имаат и атмосфера густина што одговара на камени планети и други факти кои заедно се добра причина за предпоставка дека во системот може да постојат услови за живот. Ниту еден досега познат звезден систем не содржи толкав број планети што наликуваат на Земјата во зона на настанокот. Главна улога во откритието на тој систем има роботски телескоп со кој управувале научници од Универзитетот Джон Мурс во Ливерпул. Станува збор за еден од инструментите кои поддржуваат обсервации на телескопот на НАСА Спајсер, најголем во светот. Научниците очекуваат дека следната генерација телескопи како Джеймс Веб и Европскиот екстремно голем телескоп ќе овозможат потрага по податоци за вода, а може би и живот во системот Трапист 1. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!